Е, кога ќе речат рочиште, тоа е ко рок за нешто, ама страшно. Како те нек две корпорации огромни се судат години за тешки милиони и на сите преку кури им е дојдено од судењево. И викат: „В петок, брат, имам рочиште, едвај чекам да помини ти, ај у курац се.“ Значи, за тешки милиони рочиште, не за бракоразводна парница. За бракоразводна парница треба рочуле да се вика. Или роче мало. В петок имам рочуле со жена ми, се надевам дека бивша ќе ми стане. И ќе можам да се земам со Стево. Кој Стево, бе, брат? Судијава за развод шо ни е. Не, бе, стварно не, она не се океј терминиве во судство. Кој ќе рече чесниот суд. Пази кои ликои се на едно судење. Порота, обвинител, судија, адвокати, криминалци, полицајци. Никој нормален човек. Мене ова не ми изгледа ко собиралиште на чесни. Или кој ќе праша: „Извини, дечко, кај е судот овде?“ Ќе одиш право, ќе видиш една статуа врзана во очите и со вага во едната рака. Чекај, мислиш на она по гаќи и прслуци што имат во едната вага, во другата лизици и камшик? Ам тоа не е јавна куќа? Ам суд јавна куќа, како сакаш кажи, истата клиентела е и таму и таму.